10.000 евра го чинило таткото за лажното киднапирање на неговиот син. Случајот го евидентирала полицијата во Берово. Жител на беровското село Будинарци лажирал наводно негово киднапирање. Со СМС порака го известил татка си да ја исплати спомнатата сума за како повторно би бил ослободен. Настанот се случил вчера вечер во аторот на спомнатото село. По пријавата на загрижениот татко, полицијата ја открила измамата на 29-годишниот МП. Откако синот измамник го признал делото во Беровската полициска станица, парите му биле вратени на 57-годишниот ДП. По целосно комплетирање и документирање на настанот до Основното јавно обвинителство Кочани, ке се изготви и достави подносок за кривично дело изнуда, информираа денеска надлежните полициски органи за телевизија Стар.